Сметам дека граѓанските организации и медиумите имаат таква можност да актуализираат таа табу тема, да рушат предрасуди и стереотипи и да се одвојат, например, некои активности кои што би можеле да влијат врз предрасудите и стереотипите во обшествата. Владините со нија кои што истражуваат на пазарот и гледаат што е оно што треба да се реши, да се помогне или да се проучи одреден случај, но без медиумите си да тоа би било невозможно. Сите вести не се толку привлечни за новинарите и ако еден ден станам PR, бидејќи во Македонија не може да се очекува дека ако завршиш еден факултет ќе го работиш тоа, например, може би ќе бидам од другата страна на камерата, ќе бидам може би еден ден PR и како да ги презентирам тие вести кои што не се привлечени, да им бидат привлечени на новинарите и да ги презентираат во своите медиуми. Бидејќи организираме дебати и јавни настани кои се од јавен интерес, мислам дека е многу значено да научиме на кој начин да им го представиме тоа на медиумите за да биде пренесено. Треба да сме многу погласни од што треба, да допреме до многу повеќе во однос на бројка на народ, меѓутоа и личности кои што на вистина би се заинтересирале за еден таков проблем и кои што можат да најдат начин да го решат тој проблем. Меѓутоа, поставувам, не треба тоа да биде некое насилно или агресивно внесување со цел само да се пренесе информацијата. Сидор самиот граѓанин е свесен дека може да направи одреден импакт во општеството. Тоа може да се пренесе најдобро преку тие две организации, доколку тој апелира самиот граѓанин во одредена невладена организација или граѓанска организација, а потоа тоа се пренесе преку медиумите.